Здраво на сите, нова епизода од нашиот подкаст на гости кај Прилепченец. Зашто се вика така подкаст, то че го дознаете во последната епизода од првата сезона. А сега благодарение до сите оние без кои ова идеја немаше да се случи. До локација кај што снимавме, пицерија Таверна 1990, до Менде Младеновски, до Мајчино, а воедно и наша логистика сите овие деној, до Бојан Илиевски, директор на фотографија и на камера, до Јосиф Трајковски, камера, Лјупчо Тодоровски, продукција на звук, до нашите пријатели, стоматолошка ординација Караджовски, пекара Алекс и моје пазарче. А сега нешто за гостин од оваа епизода. Гостин во оваа епизода ни беше дамата со победнички резултати на државно ниво и мотиватор за позитивни здрави промени. Муабетевме со Ангела Гелинческа. Ангела, добре дојде. Добре ве најдов, фала на поканата. Фала ти тебе. Шо издвој вре да се подружиме и да се запознаеме прв пат вака со тебе. Имаме прилика да седнеме да... Така. Да му обетиме. Како си, прво кажи, периодов? Со оглед на тоа дека се вратив од Египет, од одмор, то не беше уствари одмор, по одморот ми требеше одмор и се уствари цела недела гледам да се одморам како што е потребно. Затоа што таму и шеташ, значи мора да видиш се. И ко се врати... Колку време Египет? Па две недели. Охо, па тоа е... Две недели, рајат од умот, рајат од се, како што викате вие пријеба, рајат. Само да се сончаш, да уживаш во морето, да шеташ и тоа е тоа. Ама морав да се одморам, значи уште една недела немаше теоретски шанси да почнам ни со тренинзи, со ништо, само да спием. Значи уште една недела да се одмориш од Египет. Да, и после понеделник. Работно, турбо. И кажи ми, не пренеси ни некои импресии вака од Египет баш? О, импресии. Прво нешто, дефинитивно е дестинација што мора да се посети. Значи, ако нели буџетот ви дозволува или такви работи, значи мора да се појди во Египет. Пожелно е 10 до 14 дена, бидејќи за 7 дена ништо не можеш да видиш. Значи, буквално. Значи, само турите, излетите да одиш да ја видиш, веќе 7 дена не се доволни. Типс што би ги дала, премногу вода, многу ситни пари, затоа што таму живеат од бакшиш, значи нивната плата е дури $100, замисли, $100, а се другото име бакшиш, значи тие се многу љубезни заради тоа што саки да си добијат бакшиш, и се, па велика и дојди, и ти си ко, фала не, ама ко ќе ти нуде, значи, некој сувенир или такви работи, ама не може да не му го одеш заради тоа што се пак е едно евро, ама на крај ко ќе собери си дал... малку поиќе од тоа што си планирал. Ама пожелно е да има ситни, заради тоа што дефинитивно нема кусур да ти брате. Значи му даиш 10-5 евра, чао, толку ти е 10-5 евра не ги гледаш. Значи тоа што е даено, е даено. Тоа што е даено, е даено. Значи не можеш да чекаш ти кусур од бакшижот да ти врати. Значи гледај ситни пари и премногу, нели, вода кажав, ситни пари и дефинитивно да се психички спремни на климата таму, заради тоа што таму е 37 степени, ко бевме Луксор 45 степени и замисли ко заминавме на аеродром, ко бевме веќе ко слетавме, идеш во Македонија на вечерта, ко беше 16-17 степени. Шлок. Значи слегвиш од авион си, кај дојдов. Добро, и кај дојдов заради државата, ама. Луксор, Луксор, пирамидиве? Пирамидите се Гиза во Каиро, а Луксор е Карнак, темпалот од Хачепсут, храмот, значи долината на кралевите, е таму беше најжешко. Таму беше смрт. Ама добро е што открив дека мажи ми сите го викаа Рамзес, заради тоа што имал голема брада и само кога ќе влезевме на влезницава од гробниците и беа Рамзес, кој ја бев добро, а мене замисли како ме викаа Шакира. Е, каков порос. Тоа е заради моменталниот стајлинг на Косова. Стајлинг на Косова и сите е Шакира. Добро. Фала, ама не. Значи... Не е тоа комплимент за мене, ама добро. Шакира визуелно допрела и до нив. Да, да. Видео осети обрам. Кажи ми ова малце за првиот впечаток кој ќе ги видиш пирамидиве, ама и кој ќе си во Луксор во храмов. Така, значи мене ова ми беше трет пат во Египет. Најмногу сакав да одам заради тоа што Илија не беше никогаш поеден, а цела рака му истетовирана со египетска митологија и реков мора да одам Египет, значи мора да го видиш тоа. Илија е твоја сопруг, која што рекавме. Да, првиот пат, значи ко бев шлок, затоа што еден камен, јас тогаш, ако имав 14-15 години, буквално колку мене. И се замисли дете 14 годишно, гледат камен толков и е
чекај, значи страшно нешто големо, ама многу добро искуство за да го осетиш, да знаеш дека таму имало цивилизација и луѓе и се едно друго порано таму биле, таму живееле и се, и сега ти посетиш нивна историја. Страшно многу. Значи ако е некој авантуриста и сакат да шетат, да види, дефинитивно да појат. А ако ојд за одмор, по-ого нека си појат Албанија, Грција, нека не ги дават парите, заради тоа што Египет е земја за шетање. Не е за одмор. Египет мора да видиш цивилизација, историја, значи тоа од хероглифи, од гробници, мумии, се живо и дивото мора да го видиш. Тоа е како да дојдеш во Македонија да речеме да не појдеш во Охрид само и Ловата тврдина или нешто да видиш тоа што е наше. И ние моравме, значи се да поминем. Или ја барем толку што знам се преродим, беше преобо, тој беше чекај сега, ова, чекај сега, алеле, Тутанкамон, златната маска, алеле, значи беше бајджи возбуден. Јас веќе бев не дека не, ама дека веќе сум го поминала јас уствари, тој мене беше а шо преш брат, еве Тутанкамон овде е веќе видено, ама во секој случај страшна добра дестинација за шетање. За одмор на кој што ќе се умориш? Да, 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 за одмор на кој што ќе се умориш и после тоа ти е потребен уште еден одмор. Што сега ја го правам? Што сега во момент Австралија, еве ние малце да не знам дали ќе те одмориме или ќе те умориме, тоа ќе ни кажеш на не. Тешко да кажеш, се уморам од врбање. На крај, значи ќе одмораш уште недела дена? До понеделник, до 13. Значи до понеделник имаш вака за муабет, за шетање, за курирање? Да, да, за спиење 24/7 и тоа е тоа. Нормално, в теретана одам да вежбам сама за себе. А од понеделник и во студио и со персоналци и онлайн. Од понеделник што следува? Што е тоа што не е одмор од понеделник поинче? Не е одмор заради тоа што имам страшен голем број на персоналци, во студиово имам многу жени во групите за аеробик и за пилатес. Чекај малце, пред да продолжиме кај студиово и овие работи, накратко, кажи ни за студиово и за тоа што се занимаваш. Така, вака, значи, јас сум дипломиран професор по физичко образование, спорт и здравје и сум магистр нутриционизам, сум 4-кратен државен фитнес шампион и 2 пати на Балкан трето место. Така да, некој степен на животиња. Аха. Да. Некој степен. Да. И сега ова го работам веќе 12 години, конкретно со аеробикот, а професионално со такмичења со бодибилдинг од 2016. И тоа е, значи, страшно нешто што мене устварим ме испомнит. И јас ја сакам работата, не сум како некој да се разбудам и да сум лале, кој ќе на работа? Не, значи мене ми е мерак, јас се будам со мерак. Ама факт е дека работата е многу, значи да ти исцрпи премногу заради тоа што работа со различен тип на луѓе. Сите си имаат нивни проблеми, значи нивни дешавки што сакаат да ги споделат со тебе како персонален нивни тренер. И ќе ти каже, значи леле ова ми се деси, леле вака, леле така, и ти од 20 души тоа да го слушниш, вечерта си још дома и си екзостет, уморен. Уморна значи премногу, заради тоа што од 7 сатот се будам са бајле и до 11 сум со тренинци. Имам дури пола сат време да подремам малце како и тоа. Како шеднаш повтори ми ова малце ми звучеше... Од 7 сатот са бајле до 11 вечер. Ете зашто ми звучело малце несватливо. Да, да, да. Од 7 сатот са бајле до 11 вечер, а активна? Да. Работа? И рачунај, да, си ги имам персоналците, си имам моје студио за пилатес и аеробик, работам тренер кондиционен, функционален сум на ракометарите од Прилеп, имам онлайн челендж, работам онлайн со персоналци и изработувам исхрани и планови. Така да... Чекај, се овде зашо се работи? Се работи за лична амбиција, за истражување на некои непознати предели од... про и од внатрешно во твое битие за истражување на некои области што ги откриваш, предизвико на луѓето да му помогнеш. Так. Или е сплет од сето ова? Сплет од се ова? Од каде е мотивација за толку различни активности? Вака, јас уште од мала, значи ова на сите им го имам кажано, се сеќавам мајка ми кај што секојаш ми викаше, ти ко ќе пораснеш, ќе си многу амбициозна, ќе правиш многу пари, ќе си многу успешна, значи никој нема да ти треби, ти ќе си звер, и ти како малечко си, да, да, ја ќе сум звер, да, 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 и мене ми остана тоа веќе во подсвеста дека јас морам да сум некој нешто. Значи тоа им го кажам на сите дома, јас ко ќе добиев на тест 5 минус. Подобро да не одам дома, затоа што сум добила минус, а не било чиста петка. И значи ја уште од мала бев програмирана да сум, да учам, да сум дисциплинирана, значи да сум амбициозна, да немат граница за мене. Значи јас во глобала се што посака во животов, јас се си постигнав сама. Значи без помош од никој, без ништо, сама се си успеав да си постигнам. И затоа многу се бунтувам пример за некој што преку одредени
организации пробве да влезет во државно или во приватно или како и да е, зари тоа што јас ги сметам тие дека се неспособни, затоа што не се способни сами да си го организира животот, туку баре помош од трета песта лично за да им помогне. И тоа за мене не се амбициозни луѓе. Добро, на некој начин дефинирање на животниот пат уште во детство, да. Ама веќе после тоа, кој што викаш, следува и државни признанија, резултати на сите овие полина, се остваруваш. Е сега, после тоа овие сите работи, што викаш, ваму тренер, онаму тренер, тука, дали е повторно потврдување на истово, или го има и ова чеке сега, добро, јас се потврдив, си докажав за собствена вредност, дали можам тоа некако да го пренесам и да му помогнам на другиве, да си го... Дали тука сега, јас барем така, така сега нешто ми личи? Така. Јас, како што доктор, да речиме, учит за да те спаси и дават заклетва дека се ќе напред за да те спаси, мојата заклетва, јас веќе направам ти да не поиш на доктор. Значи, за да си здрав, да има здрав живот, и моја цел е ти да не поиш на доктор. Значи, да не си болен, да си здрав и прав и да немаш потреба, нормално, да си оиш на чекап, на проверка, едно друго. Ама болести да немаш никакви, значи, за да си окей, за да функционираш добро и за се на крај краева. То кажав, јас го запишав факултетот заради тоа што јас стварно тоа го сакав. Значи, не го запишав и колку дај да имам факултет нешто, колку згора преку. Не, значи, јас со причина го учев тоа заради тоа што тоа сакав да го учам. Дома сите во мојава, значи, мојата фамилија сме или професори, или доктори, или спортисти. И се знаеше тука или че сум нешто медицина, или че сум нешто и на крај испадна, еве ми ја спортот, еве ми ја медицина, па што сепак учиме анатомија, физиологија, значи сите тие предмети ги учиме и тука те ми го спојот. Значи од 5 години сум спортиста и едноставно само се ги спојав. Значи те ми ја медицината, науката, еве ми го спортов, што исто така е многу наука, многу ми се таа така физичко фрлим топка и чао пријатно. Значи тоа е страшно многу погрешно и затоа имам многу искривени деца денешно време, заради тоа што на многу луѓе, да ми извините, гасне ги боли, само фрли топката, ајде играј. Не. Значи не треба да е така, ама за жал се надевам дека понатаму некои работи ќе се смене понатаму. Значи ова е превентива, ова сега што го кажуваш. Ете, така. Си дадов заклетва так. Да работам на превентива, да не так. Дојда до луѓе, да не дојда до доктор. Да. Да. Колку сме далеко тоа? Уф. Многу сме заради тоа што луѓето за жал денешно време шо не значи, истражуваат. Што значи, у ствари, превентива? Да се редовни со тренинзи, да внимаваат на исхраната, значи нормално чат пат да имат чит мил, сега не е поентата да живее како робот. Значи да си имат пример, е, денес ми се ај пица, окей, ама денес да е, само денес. Значи нареден пат гледај, врати се на исхраната и се едно друго за да ти е здраво телото. Заради тоа што храната е и болест и здравје. Болест и ако си анорексичен, морбидно дебел, значи ти влија една шекер, ти влија една се. А балансот во исхраната е тоа доброто. Значи мора да се најд баланс. Сепак, јас секогаш го кажувам, како сакате дома да ви е средено, да имате најубај драпери, да имате најубај столици, најубо се ова внатре шит. Значи зошто да го раниш телото и да му даваш нешто што знаеш дека не е окей. Ама дома се да е несреден. Ова е единствениот дом кај што ќе живеам до крај на животот. Кучата му и да ми изгори, стан да ми изгори. Само во ова ќе останам. И зошто јас ова да си го оштетам? А има многу луѓе, и за жал многу деца, премногу деца, сега голем број деца што се многу дебели, никаква физичка активност, дури родителите заплачи на благо, а на ти бургер, а на ти не знам што. Значи прво родителите ја прават големата грешка што ги воспитале така децата. А шо остана за тие кои ќе пораснет? Какви навики ќе имат децата? Никакви. Затоа што децата учат од родителите, тие се сунѓери, тие впивец ве што ќе видит родителот. Тие ако го научиш на физичка активност, ако те гледа детето дека ти вежбаш, дека внимаваш на исхрана, го раниш добро, тоа ќе знае дека тоа е добро, значи тоа треба да го работам. А ти ако го научиш на ти шекери, на ти глупости, на ти едно друго, тоа ќе го прави понатаму. Е, тука е проблемот, што ни родителите не се некако... не истражиле, не прашале, значи барем денешно време има неколку што се стварно добри персонални тренери, еве и професори што се по физичко, нутриционисти што комотно можеш да ја прашаш, ќе ти кажеш што е све потребно. Ама тие, се само за да зачути детето. Значи, ако планираш така, пупо не го ređај детето.
Значи, ако не планираш да го гледаш и да го пазиш, не го рајде бе детето. Зошто да му го правиш тоа, гледам дете 6 години, 40 кила, на шо личи то? Па јас, шо се викат на 15-16 години имав толку шо се викат. Дете од 6 години, 40 кила. То не е вред, то не е нормално. Тоа за мен никој па нема да е нормално. И јас сите им викам, и сега ти кој ќе имаш дете, кој знае колку ќе си строга, не, нема да сум строга. Само че знам да му го баланс, уба исхрана да му направам на детето. Се што му е потребно, нормално. Јас и сопругот Илија, ние 24/7, значи сме во теретана. Само вежбаме, значи сме посветени на себе. Не само на изгледот, туку на тоа што внесиме во нас, дали сме здрави. Ја не се сеќавам последно дали сум појдена на доктор, не знам кога. Нормално, само за нели крв да испитам или такви работи. Не сум појдена едноставно. Заради тоа што јас во рок од 12 години три пати имам настинато, два дена и толку. Ни два дена, колку што се сеќам. Зошто? Заради тоа што се ми е средено. Точно знам што ми е потребно, како треба да се грижам за тоа и све. И после ќе ми рече, ти ќе го изумриш детето. Не. Не, ја многу убо знам што и како ми е потребно за да си го воспитам на здрави и добри навики за понатаму во животот. За разлика од други, што е многу штета. Интересно нешто сега што ми текнува. Јас сум генерација 89-та. Овде има во просторијава и моја генерација има и повозрасни. Сеја ти ми зборуваш, треба родителите да ги научат децата на физичка активност. Да. Јас ако се вратам во детство моје, не можам да се сетам дека воопшто то циркулирало како идеја дека треба детево да го научиш на физичка активност. То се подразбира. Така. Значи се подразбира дека детето е физички активност. Так. Како може за толку краток временски период да дојдеме од деца што се едноставно физички активни сами по себе, так, до деца што треба да ги научиш да биде физички активни? Така, мислам, човеков... Така, ама тоа многу влие тука прво технологијата. Значи како што напредува технологијата, секое второ дете е на телефон, на iPad. И на се такви работи, значи што е тоа автоматски проблем. Во рете, нормално, не можеш да го делиш детето, дај му пример одредено време, дај му еден сат, денес еден сат имаш на телефон, погледај телевизија, поседи на компјутер, поиграј. Денешниве деца 24/7 се на компјутер, значи од училиште се враќаат и одма на компјутер. Дота, не знам што, во ред, поиграј, ама еден сат, а не врати се од школа и цел до крајот на вечерта ти дота. Значи, јас сум 91 година, значи пак сме ние тука приближно. На времето, значи, немаше такви работи и ти едноставно игравме територија, куцкаме брканици, значи, шо не игравме, значи, бевме, јас денешно време немам видено во мало дете да игра, значи, група на деца да игра, немам видено. Не знам дали во Прилеп, во Струган, немам видено. И во други градови што сум поедена, никако, абе, една брканица, значи, една брканица, немам видено. Немам видено, зашто седнати на клупа, деме кај муа, веќе си правиме тие на телефони. И полесно име на телефон да му пиши здраво, како си, тој да му врати теф, ништо. Значи, не мен никаква активност, за жал. Ама кај нас поинаку беше дефинитивно, заради тоа што не беше толку развиена технологијата и едноставно наш излез на, да речеме, енергијата беше излез и надвор и урла и трча и дивеј. Значи, тоа ни беше и се враќавме дома жива вода и спотени. Ете тија физичката активност. Ја колку, што се сечувам пример, во наша генерација едно дете ако беше дебело. Сега да влезиш во училница, минимум 7 деца, 8 се дебели. Тоа е ненормално. Тоа е... Не можам јас да го сватам како дозволиле такво нешто за детето нивне. И никој па нема ни да го сватам. 7-8 дебели... И другото, да, и другото е пример, како што кажав, мислам по моје, многу деца родија деца. Од типот на 17-18 годишни, ќе роде дете, шо може то дете да го научи детето? Не може, значи, ни живеа на таја мајкава или таткова, ако се млади. Значи, на 18 години, шо имаш ти видено во животот? Ништо. Јас дома на мајка ми реков, до 30 години јас не раѓам. И таа како така, зашто стара мајка? Не е стара мајка, едноставно. Сакам да си изградам сама како личност, да изживеам, да видам се што сакам, да поминам многу работи во животов, да изградам кариера, да сум финансиски стабилна, е тогаш веќе ќе можам да имам дете, затоа што веќе ќе имам искуство за јас што понатаму детето моје да го научам, да му кажам, еј, ова не чините, ова не е окей, јас на времето вака и вака не чинеше. Ме разбираш, а денешно време 18 години ништо не видела и што ќе го научи детето.
и тие се научени на бургери, на чипсој, на тостој. И што ќе му деш ти на детето? Бургери, чипсој, тостој. Затоа што не знае поинаку. За да јадиш чизбургер и тост и не знам што, не треба некоја многу мотивација, мислам, во животот. Доволно е да си гладен, така? Доволно е да си гладен и да имаш многу слаб карактер. А за да јадиш нешто здраво и свесно да ги бираш состојкиве што ќе ги внесиш во организмов, треба малце мотивација, треба малце волја и неопходна е едукација. Дефинитивно. Многу е важно, значи, карактерот, она... Ако, значи, мојот збор, ако јас речам не, мојот збор да тежи, не само да речам ај не и после вечера е добро, че се препукаме баклави глупости, не знам што, не, значи, ако речам не и крај на муавет. Значи, секојаш пример кој ќе се спремам за такмичење, дури во на локација, вака што сме моментално, сме седеле групно, јаделе пица, јас сум седела како труп со вода и сум ги гледала, ама не сум јадела, заради тоа што сум рекла не, нема да јадам и крај на муавет, кој сака нека. Значи, многу е битно карактерно да се изградиш и да знаеш колку вреди твојот збор. А денешно време многу се без карактер, без мотивација заради храната што ја јадат. Ни веќе ги турка таа храна. И како е она? 5 минути леле шубоми и после тоа си ова ми се спијат по 2-3 минути. Ајде, овде малце да се задржиме поврзаноста на некоја психофизичка состојба со храната што ја внесена. Како може храната што ја внесуваш да ти ја турка, да ти ја ослаби мотивацијата и како може храната што ја внесуваш напротив да ти ја подобри и да те оснажи? Така. Заради тоа што... Како е тоа, магиепсан круг е некој, така? Така, така. Значи, работата е што секое тело прво мора да сватиме дека индивидуално, значи е различно, не може јас и ти иста исхрана да имаме. Заради тоа што прво, ти си машко, јас сум женско. Второ, твоите активности во текот на денот се различни од моите. Пример, јас сум од 7 до 11 теретана, ти може да имаш 5 сати активно работење, после тоа не преш ништо. Немаш потреба толку многу да троши. Значи, калорискиот внес е скрос различен од мојот и твојот. Значи, јас пример можам да внесам, пример сега, 2500 калорија, ама тебе да ти е потребно помалце. Заради тоа што јас сум поактивна и ми треба повеќе храна за да можам јас да трошам. Таа храна е енергија да ја претворам за да можам да функционирам тие 12-11 сати. А ти 5 сати ако работаш, после тоа одмараш, тебе доволно ти е 1800, доволно ти е 2000, значи помалце од мене, заради тоа што ти не трошиш толку. Тебе ти е сосема доволно, ама тоа си имат автоматски формули по кои што се пресметуваат според базале метаболички индекс се пресметува колку калории, какви макронутриенти ти се потребни. Тоа се добрите, заради тоа што пример. Една пица, пример, е 1200 калории, пример. За време на такмичање јас внесувам 1200 калории за цел ден. А имам 5 оброци. И сега дали повеќе ми се исплачат една пица да изем еднаш во денот или 5 оброци да ги изем во текот на денот. Нормално дека по-добро 5 оброци во денот здрави да ги јадам него една пица. Затоа што сепак, ворете, исто калории се, ама квалитетот на калориите не е ист. Заради тоа што ова пица, да, че ми е преубава, ама че ме турни, заради тоа што во крвта шекерот ти прави горе и само најнаш, буф, те турка, горе, буф, те турка. А ако јаеш константно здрава и добра храна, тебе веќе шекерот во крвта ти е константен, немаш ти пајджања, кревање, пајджања, кревање. Зато цело време ти имаш енергија, затоа што немаш падо и кревање на шекерот во крвта. И притисокот нормално, нели, јадиш и притисокот пуф, по 2 минути. А ако јаеш здраво, ти за 2 сати пак си гладен, заради тоа што не внесуваш толку многу калории како во една пица која стигнеш да изеш. И затоа јаш 5 пати во денот. А пример, тело во нас како ни е програмирано? Најлесно што ни беше објаснато, пример, на факултет по предметов исхрана, ни објасви професоркава, ни објасви сите, а гледа вака како трупој, никој ништо не разбере, таа викат, ај вака, да не ме сватите погрешно, ќе ви објаснам на прост начин. Не да ве вреѓам, ама на прост начин ќе ви објаснам. И рече, ако имаш пример на дете, и да му даваш во денот за цел ден само 100 денари. Што ќе прави детето со тие 100 денари? Вие еве што ќе правите? Ќе ги чувам за накафе, ќе ги чувам за да излезам, ќе ги чувам. Аха, а ако ти дават на секој 3 сати, ќе одам на кафе, ќе излезам ваму, после 3 сати ќе појдам таму. Што не ти е јасно, вика. Значи, што повеќе му даваш на телото енергија, тоа ќе ја троши. Ако му даеш една 100 денари, тоа ќе вика, чекај, ова ќе си очувам, за кој ќе ми треба, ќе го потрошаме. А ако му даваш на секој 3 сати, тоа дај, чао, дај, чао, дај. Значи е активно телото. Значи истото ти е со нашето тело, тоа се деша. Значи мора редовно. И кој ќе ми рече, јас јадам еднаш во денот и не сум ослабена.
раз, со една или со обратно или со двете, вака, раз, истовремено да те закажам. Значи, и ти му објасвиш, тоа вика, ама многу храна е ова. Не зато што навиката тебе не ти е смената и ти не сакаш да ја смениш навиката. Значи, јас и викам како нутриционист, ја тебе ти кажувам дека ова ќе ти помогне. И после тие не те верви, се дури не му покажеш резултат. И кој ќе ми покажа мебе ти да видиш трансформацијава на девојчево за еден месец. Жити се, колку пати јајте еднаш на ден? Не, и викам шест пати јајте на ден. Жити се и за еден месец вака, да. И сега ти објасвиш, и ме страв заради тоа што тие ми се асоцират преогромна количина на храна со дебелеење. Ама ние не зборвиме за преогромна количина на пица, на бургери, на глупости, ние зборвиме на салати, на убо месо, на зеленчук, на овошје, значи на здраво, здрави шекери, здрави масти, здраве јагли хидрати. Не зборвиме ни ја и пет пати пица јади денеска. Значи не, зборвиме за здрава исхрана. И после, добро, ајде да пробаме. Исхранава едно друго, че им ја дам исхраната, ти пајджат колку што сакет кила. Заради тоа шо кај мене се е со пресметки, не е како некои квази тренери објавиле, ајде една исхрана за сите, дали сакаш да се здебелиш, дали сакаш да... Не е битно, ова е исхраната. А не прашви дали едната имала пример 120 кила, другава имала 50 кила. Значи нема да функционират исто за двете. И... Се е кај мене индивидуално, точно пресметано. Значи, точно јас знам тој месец колку кило ти треба да ослабиш. И немаш да ме будалиш, во смисла, еј, треба да ослабиш 5 кила месецов, а ти да ми ослабиш 3, а сестро, кај се тие 2 кила? Ајде, кажи ми, кај се тие 2 кила? Е, добро, бев на одмор, касна в пица, касна в торта, па печено прасе има ја, шо не ти е јасно, и вика. И таа, добро, да, вистина. Значи тете ти мрсни глупости си јадела, шекери процесирани си јадела, шо не ти е јасно. Добро, нареден месец демек ќе пазам. Значи во рете, ама не очекви дека немој да го кривиш тренерот или нутриционистот за твоите, за твојата непосветеност. Значи јас точно знам колку ќе ослабиш. Е, до тебе дали ти ќе се придржиш на тоа или не. Затоа што многу е пример, да бе, пример бев кај Ангела, немав резултат, не сестро, ти јадеше пици, ти јадеше торти, ја не ти сум крива, ако сакаш да ти сум готваш, нема проблем бе, плати ме секој месец, секој ден јадење, ќе ти готвам, ќе ти носам, па да видиме дали нема да имаш резултат. Значи, јас не можам да живеам со нив, да седам дома и да ги пазам, чекај во два дано и во фрижидерон да чепка, да видам дали носи, дали ќе касни нешто. Значи, мора, значи, мора доверба, сами, посветеност, тука, доследност. Да. Значи мора да. Инаку без то немат резултат. А за мене се многу битни карактеристики затоа што тоа покажува ти каков човек си. Значи тоа е, значи ти ако ги имаш тие три работи, јас точно можам да те проценам каков човек си. Дали си посветен на себе или да ми извиниш газ не те боли за тебе. А ако не те боли сам, не те боли газот за тебе, на никој друг нема да го боли за тебе. Е тука е проблемот што многу луѓе тоа не го сфаќаат, затоа што има многу луѓе што се леле, да ме шуба ослаби, после зад грб. Види, а на ништо не личи. Разбираш, значи никој последно време не ти мисли добро. Сам треба да си мислиш добро, најдобро, не добро, најдобро за себе. Значи ти ако не се грижиш, абе Свети Петар да дојде овде, джабе ти, нема да ти помогне. Ако ти веќе си не мислиш така, джабе ти. Јас секој пат им викам тоа, значи јас можам тебе со сила да ти дам. Тоа е со сила да ти земам, не можам со сила да ти дам. Значи, ако не си ти спремна или тој спремен, подобро немој да почви со мене, заради тоа што јас одлучвам со кого сакам да работам. Што е нормално, заради тоа што јас сакам сите да имат резултат. Јас одбирам со кого сакам да работам. Според критериуми ова година. Според критериуми. Пошто може секој да ти се обрати, така? Многу луѓе ми се обраќаат, значи премногу, дури безвезно, ама листа на чекање имам, најсериозно. Значи листа на чекање заради тоа што дури со преку луѓе 5-6 души ѕвонеле за една иста лично за да ја примам и на крај кој ми ѕвони тетка ми, ја тетка ми не можам да ја одбијам, добро тето, и викам ајде. Ајде. Ама и викам ќе ми скратиш еден сат од сонов, молим те, многу ми е битна, добро. Ајде, и Ангела не спие, зошто? За да спасам некој друг да го научам што е како е. И критериум, кај мене правило, 2 месеци работам со тебе, ако во рок од 2 месеци јас не видам тие резултати што сакаш да ги постигнеш, прво ти и јас што сакам да ги постигнеш, јас со тебе не работам. Заради тоа што во прашање името мое. Значи не може некој да се играт курташак, а некој друг да стварно да имат потреба, а да е уствари на листата на чекање. И кај мене 2 месеци. 2 месеци немаш резултат, извини, така, мора да се... Така, јас како потенцијален ученик твој би бил подвижна твоја реклама на две нозе. Така.
Така. И сега рачунај мојата подвижна реклама уствари да немат некаков резултат. И тоа е лошо за мене и лошо е за другите што пример би сакале да видат што е како е да пробат персонални тренинзи со мене и сето. И сега ја сакам со луѓе што стварно им ги менувам животите, навиките. Значи имам моја персоналка што скоро 2,5-3 години е константно со мене. Значи сега порано да ја видиш торте. Сега да ја видиш планинари, нема шанси тренинг да пропушти. Значи те посветена на себе пола човек. Пола човек, дури она збунувачки си викаш алал да е. И ти не можеш да не сакаш да работа со таква личност заради тоа што и го променви животот, не само еј сега изгледам убо, убо ми е и чао пријатно. Не. Значи константно е, нема шанси тренинг да пропуштит или да закасниш. Идат на смејана. И пример не е ден од погоден и ќе ми рече денес не ми е ден од погоден. Добро и викам душата да си ја истаиме. И ја вадам душата и после тоа како ушеднаш душата да си? Душата и ја вадам. Аха, душата да си ја истаиме. Да, душата да си ја истаиме, тоа е на струшки. Аха. Тоа значи тренинг. Да. Онака во петта брзина? Да. Да, да, да. Напорни, ама зборувам дека таа веќе 3 години вежба, со незе можам се, а не можам ја на некој почетник да му речам оди 140 кила на чуч прај, значи нема смисла. Чекај, коче на тие дено, ако физички онака се исцрпиш, да, ќе се доведиш во состојба? Да, заради тоа што негативното ќе ти излези, ќе дојш, ќе се испукаш, ќе се издериш теретана, ќе си се едно друго и после тоа си. Ова... Наместо да седиш дома и да им се дериш на мајка ти, на татко ти, на мажот, на жената, на децата, ќе дојш теретана, ќе се издериш таму и си јаш дома, туш. И ти е све супер. Не се караш ни дома со фамилијата, со никој. Јас сум навикната да трпам дерење, така да, по мене дојди издери ми се, е тој еден сат и замини си, оди дома, биди си таман и тоа е тоа. Ова често, мислам дека сите имаме можност да го слушниме од луѓе што тренира. Дали е на работа, дали имал некој тежок период во теков на денов и само ќе слушниш, одам брат да се испразнам. Така. Ова исто сега ти што го зборуваш. И то така, ама сега верувам дека најголем дел од тие луѓе да ги прашаме, чеке, дали знаеш како функционира нешто и зошто, мислам дека би немале адекватен одговор. Така. На што се должи ова, од научна гледна точка? Така, значи тоа е дека... најчесто, извини што те прекинав, тоа е најчесто лачење на хормон за среќа. Значи, тоа е како, например, кај секого различно делова, пример на некој што ја е многу благо, да му дадеш благо, тој е среќен, него му уба, затоа што се лачи хормонот на среќа кај него. А кај некој друг, пример, кај мене, то нема да створи исто задоволство како кој ќе појдам в теретана и сум ми е убо. Значи, кај мене на поинакви работи се лачи хормонот на среќа, кај други на поинако се лачи хормонот за среќа. Мене теретаната, најмногу на маж ми, терапија, значи тоа му е терапија него. Тој сериозно, тоа е пример, утре теретанава заради државен празник, нема да работат, тој рече, јас ќе си појдам в теретана, ќе си отклучам и ќе вежбам. Значи, дури тој поголем фрик е од мене за вежбање в теретана. Јас си викам, леле, е, сутре не работа теретана, ќе поспијам тој. Јас ќе си ја земам клучон, ќе одам, ќе вежбам. Зошто му викам одмор? Не, шанса нема, морам да одам да вежбам. Значи, него веќе му е навика, него од друга страна некако ко зависни е на двајцата, не можеш, ние на одмор бевме и вежбавме секој ден во теретана. И сите викат, вие будали сте, ојте на одмор за да вежбате. Ма ти не разбираш, тоа ни е нас лайфстайл, ние така живееме, тоа ни е секој не вие нас. Значи, не го правиме ние за да бидиме видени или за не знам што. Ние го правиме за нас затоа што ни е убо, ни е исполнвит. Како пример на Лјупче моментално музика го исполнвит или таква работа. На некој тоа не му е интересно. Едноставно различни, different strokes for different folks. Значи, различно е кај секого. Ама повеќето кои веќе се навлезени, да речеме, во вежбањево, како навика и веќе тоа име е окей, заради тоа што викаме стресот го вади, затоа што те релаксира, ти веќе си уморен, ти цела нервоза, нели, тензија праиш на мускули, стегнување и се едно друго, и ти едноставно ти е добро, ко масажа ти, да, ти ја пуштат, таман си, дојди некој пат в теретана, че осетиш како е. Ние со Илја ќе се погрижиме да си таман. Морам претходно да се изнервирам добро. Да. Значи, кој си нервозен, да бидам пиши во ситуација да бидам нервозен, да, и да го осетам, да, тој благодет што кажуваш. Да. Да, дефинитивно. Чека се, Милет, намислава да ја замолам да ми се врати.
шо се кав. Во... Во врска со... Многу луѓе сака да има добро тело. Многу луѓе сака да има здрав начин на живот. Јас сум еден од тие многу луѓе. За тело не е толку, ама тие некои здрави навики ова во врска со... со исхрана. И сега, лично ти кажам, пробувам од време на време. Пример, постом е нешто што сум го практикувал. До... Мене ми одговара. Ама никош не сум навлегувал ова состојки што ми одговара на моето тело. Од една страна, сум пробал преко интернет. Ајде да видам да ваму да се информирам, онамо се информирам, некој подкаст, гледаме подкасти. Тука некои интересни луѓе ќе ти кажа паметни работи, ќе читниш нешто. Ама има впечаток дека тоа може многу да те збрложи. Буквално да не знаеш но што си, на крајот одлучувам само на... Пошто си го пратам телово, моја психофизичка состојба си, си ја пратам. И на крајот се одлучувам не за да ја верувам и таа да ме води. Еве сега за луѓево, значи вклучувајќи ме и мене, сака човек да смени лоши навики. Поврзани со, со исхрана, поврзани може со некои пороци. Како да почни? Најважно, а после ќе дојдеме и до тренингов. Така, најважно е прво да истражи која е личноста, каква едукација има, какви резултати имала или имал сеен. Заради тоа што денешно време, како што беше модерно на времето, секој втор да е диджеј, сега секој прв е персонален тренер, за жал. Значи, прво се обраќаме кај стручно лице. Дефинитивно кај стручно лице. Не одиме сами да видиме нутриционисти, сами да видиме инструктори, сами да видиме доктори, значи одиме да се обратиме кај лице што посветува живот на тоа. Така, заради тоа што на сите секогаш им викам сигурно дома ако ти пукне сијалица, не викаш водоинсталатер да ти ја смени. Апсолутно. Значи дефинитивно ќе си побараш некој што е стручен. Денешно време тоа е проблемот, што луѓето не се доволно информирани и не доволно истражуваат кој е, што е, како е. Пример, ќе прашаш, да речиме, рандом на некого, не е битно, не спомвам имиња за сега. Значи, мора да го прашаш, извини, дали имаш диплома од факултет, дали имаш лиценца од фитнес и бодибилдинг федерација, значи, дали имаш сертификати, дали имаш, значи, мора да знаеш дали е едуциран, дали знае како функционира твоето тело, што ти е потребно и како ти е потребно, затоа што како што кажав, има многу луѓе, тие квази тренери, една исхрана и еве ова е магичната исхрана, значи не постои магична исхрана. Никогаш и нема да постои, значи ако не е специјално напишана за твоето тело, за твоите потреби, ништо, пиши пропало. Заради тоа што пак ќе кажам, не можам и јас и ти имаш ми пример 110 кила, ти пример 90 кила и јас 70 кила исто да јајме, во никој случај, никогаш и никаде. Значи мора да се погоди количината, што одговараш, што неаеш, како неаеш, значи јас имам од прилика 7 прашања кои што ако некој сакат за исхрана или за план за тренинг, јас мора да ми ја одговори. И персоналци, заради тоа што персоналци ве кај мене со тренинзите си добиваат гратис исхрана. Што мислиш да ги поставиме? Прашања? Прашањава кај мене се најосновни за, нели, дали си алергичен на нешто, дали имаш хронични болести, пошто морам да знам се то. Колку пати си, пример, неделно активен, дали земаш суплементи, ако не земаш, дали би земал или дали не сакаш да земаш, која ти е цел, значи такви работи. Многу ми е битно, затоа што сите имат различна цел. Ако ти се вервид, некој ми пишале, сакам да ме направиш атлета животно. Друг ми пишал, не сакам да имам стомачни или не знам шо, ама сакам малце да се тонирам. Значи, сите имаме различни цели. Не е поентата, ја како тренер, ја тебе бодибилдер ќе те направам. Затоа што мене тоа ми е убо. Ама тебе не ти е. Ја морам да знам која име цел, шо име, како име. А ти со една искрена за сите, не можеш да ја направиш сите такви. Значи за секого, посебно за секоја цел, за секоја желба си имат различен начин на кој што се пишете исхраната и посебно тренингот за план. Планот за тренинг. Добро. Значи планот за тренинг. Посебно е важно заради тоа што тука е тоа што се што е битно за ти да си го изградиш телото како што сакаш. Нормално исхраната, да, ама зависи за која цел. И затоа е многу битно
таа врска меѓу планот за исхрана и планот за тренинг. Многу е битно. Има, пример, некој луѓе што сакат само исхрана. Што јас секој пат им препорачувам подобро двете, затоа што имам опција и за домашни тренинзи да ти напишам, имам услови за во теретана, ако сакаш. Зори тоа што, ако одиш само на исхрана, после долго време, се тоа што ќе го ослабиш, тебе уствари кожата, нема да ти е затегната, туку ќе ти е омлитавена. И многу пример, таа грешка ја прави. Почвет сами во теретана и буфтет кардио, трчет. Мастите ќе ги изгубят пример, ама кожата ќе им надвисни, заради тоа што е потребна тежина за да затегне кожата. И сега на сите им викам, значи гледај, прај го, вежбај си во теретана, веќе кој во теретана на трака да трчаш, еве ти ги те гоеве, значи напрај. Неколку чучњеви напрај нешто, значи со тежина мора да и затегниш кожата. И после ми идет, и сега како да ја вратам кожа, ва сега златна... Не знам што ти речам, викам, кој да ти е на помош од светциве, не знам, викам што ти речам. И сега не можам да ја вратам, можеш ли, викам, појди во Турција или по сукција една, закачи си и тоа е. Заради тоа што зато се прави истовремено тој процес. Не е само, ај сега бум и се ај кожава ќе ја трниме. Кожата само со операција ќе ја трниш од после. Можда да се потрудиш до некој степен малце да ја затегниш, ама нема да е тоа. Значи мора истовремено, иначе џабе се. И тоа е работата што... Сите се со различни цели, тоа ти викам, тие се отприлика, тие прашања што најчесто ми се поставувани и најчесто секогаш различно одговорени. Секогаш. Така? Секогаш. Еден не се деси да ми речи истата цел, никогаш. Ова, мислам дека јасно е, еве, неколку пати го потенциравме, дека се работи за индивидуален пристап. Така. За, пошто секој човек си е башка приказка. Така. Ама ако можеме, се знам дека ова... не е згоден терен, скрос е, фала јуве, скрос е далеко од она што сакаш ти да ни го пласираш, дека мора индивидуален пристап. Ама, чисто за, еве да речам, за голем број на луѓе, што воопшто немале никакви искуства, некој просек, знам дека нема просек, ама ете, некој функционално, човечко тело, што се несува за тренинг и начин на исхрана, здрав начин на исхрана, што не е ништо екстремно, што е секому, да речам, достапно, финансиски. Дали можеме да дајме една слика како би изгледало тоа? Што би било? Вакан. Можеме да дајме за... Ха, ајде, за... За човек... 25, 30, 35, 40 години. Така, пример. Значи, реално да правиме муабет, индивидуални тренинзи се прилично скапи. Реално. Значи, се прилично скапи. Ама барем знаеш дека добиваш то што бараш, барем то кај мене. Значи, јас сум таков човек што сум страшно посветена кај мене. Тој еден сат си дојден да те малтретирам. Значи ти ако сакаш пред тоа, не е проблем, и кафе, и муабет, и све ќе си направиме. Јас кој ќе влезам во теретана, јас тебе душата ти ја вадам. Ама не можам, нема не можам, ќе те чекам цел еден сат ако треба тоа да го направиш, не ме интересира, ти ќе седам вака над глава, дури не го направи. Кој ќе заврши тренингот, пак сум, како си помина едно друго, ти е отепани, нели супер име све, ама... Знаеш, јас сум многу посветена на тоа. И зато многу луѓе ме одбират мене заради тоа што јас стварно им се посветам. Се дешавало во 3 сато со бајле да ми звонат: "Леле, добивам напад за благо, кажи ми што да правам." Ја одма направи тоа, направи ова, направи она. И после 10 минути ми се јавила и супер сум, сега убав ми. А извини, добра ноќ. А што е решение ова некој ти речи добивам напад за благо да не касни благо? Е, па постои шанса да си касниш на лајца мет. Можеш бадемче 2-3 да клавиш на него да одвакнеш и толку, значи природен шепинг. Не оди на благото, не оди на глупостите. Земи овес, малце какао, со малце ниско маслено млеко, измешај се, одете ти благо. Значи имаш еден тон опции, то процесираните шекери да ги замениш со здрави шекери. Ама, за жал, пак ќе кажам, многу луѓе за тоа пример не се информирани и не знаеле заради тоа што добивет информации од секаде. Имаш онлайн седнала на Google, прочитала, не дочитала, некој квази тренер и кажал нешто, па не и докажал. Пре некој време исхрана ме стаса од некој, пак ќе кажам, квази тренер, каде што за доручек му имаше пишано на едно девојче тост. Љубе се смеј, тама. Смртен греф, а?
За тос на стручки. Тос. Може да замисли за доручек тос на некој да му пишеш тоа. Јуче. Ама не, не. Значи ја имам дури во, ја имам дури во телефонна слика, затоа што бев фрапирана и збунета, реков како е можно ова. Тос, тоа да, страшно нешто. Да му даиш на некој за доручек тоа нешто да го јаде. И ти очекуваш тој да те води здрави навики, да ти дај со тостој, со, и то со нагласено, со салама не знам каква и со кашкавал. Мислам, нагласено саламава каква. И после пример мене, шо ми е проблемот? Иле цело време, маж ми. Абе, немој да се замараш, ти еш квалитет имаш, ќе си се види, нема потреба шо да се замараш. Викам, ти не разбираш. И јас си ја бранам струката. Јас едноставно не можам, затоа што нестан ви збор, еј, чашава, ќе ја скршам, ќе ја залепам, ќе ја не знам што не, правиме муабе за човечко тело и здравје. Значи, јас, ако не бев образована, може ми текнало, еј, шубо изгледа, мај сега ќе сум персонален тренер, да го искривам. Да видиш па какви чучиње ви прават, како ги учат, со колената нанапред. Па, не можам да ти опишам. Значи, јас тоа го гледам секој ден и мене ми е дојдено преку таково тие квази тренери. И да знаеш колку луѓе исто во пораки. Бев во челенџот на таја и таја. Бев на челенџот тој и тој. А тие квази тренери сето. И ми викат и ми се деси ова и ова, крвта ми ослаби, ми направи она, молим те, помогни ми. Значи, да знаеш колку луѓе ми пишале. И ја не можам да не зборувам против нив. Заради тоа што, еве пример, Лјупче е диджеј, јас имам многу мерак за музика, па ја не се кажувам дека сум диджеј. Шо ако имам големо знаење и за музика и за све едно друго, ја не се кажувам дека сум диджеј. Е, тоа е проблемот кај нас, заради тоа што кај нас законот се уште не функционира и секој си земат за право да прави шо му е мерак на, да ми извините, цензурира и курката. Зато рековме, мора... Предходно да се распрашаш, добро да се информираш. Ете, така, да се информира, значи мора да прашаш. Молим те, ако не ти е проблем, дипломата, лиценцата, значи сертификати се, но шо можеш да ми покажеш, за да знам дека ти си квалификуван да зборвиш и да се грижиш за моето здраве и за моето тело. Ако се, ете, случајеви кај што се има некои поголеми амбиции во врска со тело, рековме што следува. Ама пак нова те вратам, еве конкретен пример, јас. И идам кај Ангела, здраво Ангела. Свари не идам, ти си дојде овде. Да, така не да. И не сум во последно време физички активен, ова не, значи те лажам, сум. Така да, сега збориме хипотетички како така, би било. Ама не, сум би сакал да почнам нешто да тренирам, не имам никакви амбиции, може би малце да направам гради така, пошто ете летно време иди, лето поминама, еве за така, наредната година да сме живи и здрави. Сакам малце да направам гради, малце стомачни, може да бидам позгоден на плажа, ама ништо екстремно. Да сменам некои навики, искрено малце позрело се хранам, поубо да ми работи мозоков. И полго да дишам, полго да сонувам, полго да спијам, да имам подобра концентрација, полго да функционирам, да имам поголема енергија да ги извршувам обврските. И ајде, кажи ми, како ќе почнеме со мене? Значи прво дефинитивно, како што кажав претходно, дефинитивно нема да почнеме со 120 кг на бенч. Значи тоа никако. Тоа мора прво со најлесните можните жини, за прво да ја научиш ти добро техниката. Заради тоа што не е поентата, ајде дојди сега пример чест флайс и да почнеш да леташ како чавка. Не, дури не ја научиш точно до кај се движиш, што истегнуваш, што треба, кај треба да вдишиш, кај да издишиш. Затоа што јас пример, дури вежбаш, јас ти стојам нагла и ти правам еден вдиши нагоре, издиши, спуштај, два вдиши. Значи ја цело темпо. Значи. Да, цело темпо ти го пратам, колку повторувања правиш, колку одмор јас те пратам прај, значи нема те почека уште 30 минути, 30 секунди или не знам што, не, значи ти помина времето, се две работи. Значи мора да има прогресив оверлоуд, со тек на време или се накачува тежината или со таа тежина што си работел да правиш повеќе повторувања за така веќе да почнеш да имаш напредок. Затоа што сигурно не сакаме пример да останиш со 10 кг од страна на бенч
цел живот, мислам, значи мора да имаш прогрес за да заради тоа што тоа истото како телово како функционира. Ти ако го навикни секој ден на граф, па преку гас ќе му дојде од граф. Ќе речи чекај првите 2-3 дена, о, графче, позначи ќе фак граф уште еднаш. Значи мора да речи се на ти колбав ќе во графов, ме разбираш, тоа ќе чекај малце. Мора шок на телото да му се направи, не можеш да останеш на исто. И зато тука е тој прогресив оверлоуд. Значи, дали да накачиш тежина плюс или пример со тие 10 ки од страна на бенч ако си работел, да речеме 10-12 повторувања, сега да и направиш 15, малце да си измалтретираш плюс тие 3, ќе те смене за понатаму. И нормално да имаш варијација на вежби, мада што основите мора да ги има. Значи, пример да речеме, ојш на бенч, кос бенч, пуловер, ојш чест флайс, може на са или не дека нема, пожелно е да останиш на основите. Основите секој пат ќе изграде добро тело. Другото се ситните работи се за малите финеси што ќе ги што ќе го дооформат, да речеме градиве што ќе ги дооформат. А основата е тоа што секогаш ќе функционира. Со колку тренинзи би било тоа за почеток? За почеток секој пат им советувам 3 пати да се неделно, со тоа што да може да се организираме ден вежбање, ден одмор, ден вежбање, ден одмор, ден вежбање, после тоа отприлика му и да викендот да му е слободен. Време трајањето на тренингот? Време трајањето на тренингот е 1 час од кој 15 на 20 минути е загревањето. Значи морат загревање, морат загревање, заради тоа што голема грешка е некој да не се загреет, по голема шанса за кинење на мускул, лигаменти на шо и дај, сигурно не сакаш после 5 месеци да не станиш од кревет, значи по-добро 20 минути да се загревам, не 5 месеци да лежам в кревет со лонгета. Тоа е морално кај мене, зависи од целта, пример, најчесто тие шо иде сакат да ослабе, значи морам да му дам некогаш, пример да 20 минути да сме загревањето 15, главни одел и на крај веќе од кој ќе завршиме да изработат уште 20-30 минути кардио. Ама тие веќе дури се го работе, тоа аз веќе сум почнато си почнувам со нареден клиент. Кој ќе си заврши, ќе ги истегнам и се зари тоа што мора тегнење кај мене, дури сум збунета што неколку... Значи пред почеток и после тренинг го тегне? Едно е загревање, друго истегнување. Загревањето ти е срцева фреквенција да накачиш, значи мора да почнеш бу-бу-бу-бум, веќе да го активираш телово, дека чекај се спремам за физичка активност. А крајот е мора то таа тензија што веќе ќе работиш, пример, не знам, бицепс или трицепс или шо и да е, мора да го истегни заради тоа што поиќе го тегниш мускулов, тоа ти е како ластик, ако ластиков не загреам, го фатам и вака можам да го искинам, а ако го загреам ќе се тегни, ќе се тегни, ќе се тегни, ти веќе тебе имаш поголем, значи поголема плоштина за да можеш убо да извлечиш веќе ако сидел до тука ќе идеш до подолу малку за да можеш убо да го извлечиш да истегнеш мускулни влакна за да стегнеш. Значи истегнувањето е страшно многу битно што за жал во не само во Прилеп, во Македонија многу луѓе не го работат. И јас кој ќе видам пример кај мене посебно мажи некој кој ќе дојде абе табе ќе се тегнам, застанам и бре му викам, ја ги фаќам, ги тегнам, ги влечам, ја и тие цели. Значи не можеш да ми извиниш позади да се чепни на вратот. И шо е тоа? Тоа е функционалност? Не, тоа не е функционалност. Тој немој да се почеш од на грбот ако сака. Немој, зари тоа што не е подвижен с глобоите, него веќе му се здрвени. И сега веќе како што ги тегнам редовно, пример претходно ако сум ги фајчала пошо назад имате новака за да ги извлечиш напред, сега значи ги носам до степен лактите назад да може да си ги чепне. Е, тоа е подвиженост, тоа е веќе функционален, не е здрвен. Не е поентата ајде дојди, о, избувтај ко животно и вака шетај ко батка. Значи не е поентата све тоа, поентата е да си подвижен, да си функционален, да изгледаш убо и да се осеќаш убо, да се осеќаш убо на прво место. Значи да ти е убо. А че се осеќаш убо ако си функционален? Секако, то секако. Така, не само визуелно допадлив? Е, така, е, така. Или како што гледате овде као нашиот град посебно... Многу корнети шетет, јас што ги викам. Корнети, корнети се, горе се масивни, во нозете не постоечки, значи... Колижавчиња, мисле, не знам... Корнети буквално вака, значи не постоечки нозе, корчиња, онака, ти се чини ветер да дувни, че се скрши, че панни. И кој ќе те види, леле, колка и нозе имаш. Му викам, извини, колку кила имаш? 80, е, двајца од вас ве кревам на чуч. И тој, жити све, му викам, жити све, ти колку креваш? Не вежбам толку редовно нозе. А зошто му викам, а најногу тестостерон се лачи на вежбање нозе. А никој не вежбат од маживе нозе. А најногу машки хормон тестостерон се лачи на вежбање нозе. И никој не вежбат нозе.
Тоа може да го поразлиме и со пешачење, со користење на се, или само со... Не, зборвиме тежини. Аха. Значи, или, значи, шо и да е висок, висок отпор да имаш. Пример, да возиш, да, точак, ама по планина. Аха. Точак от доселце, она му избендери се на некоја тешка брзина, лака буфта и, ама без престан. Значи, на земја да ги клаиш на мака. Да ги оптовориш, да. Да ги измачиш малце, да ги измалтретираш. Ама пак, тежина си е тежина. А женски хормон, кога се лачи? Естроген. Естроген најново. Естроген кој че одма ќе ги познае. Значи естроген се тие што се не нежни такви цели женскасти, не креве тие тежини, тие никој пат не би кренале затоа што се преженствени. Иако оде пример би оделе, пак ќе речам, тоа е индивидуално. И за нив 20 кила да крене една чуче, 20 кила, еј. Ама пак ќе речам, значи за нив тие сакаат да изгледат нежни и повеќето женски денешно време се, значи сакам толкова струкче, толкова газојте и слаби ноджиња. Викам, нема проблем, еве ти Турција, оди операција, липосукција на нозете, липосукција на стомакот и тоа е то. Ам добро, јас сакам да ослабам само овде, ама ти не разбира, значи телото наше не одбират кај ќе слабеј, слабеј секаде. Значи да беше така сите ќе бевме со песочен часовник направени, значи нема смисла, ама живе сите ќе беат толкави секаде, можда мацешек приклад во нозете, ама... Значи сите ќе бевме совршени, не може телото не одбират и затоа голем број женски посебно денешно време ги гледам се одлучуваат за бразилијан батлив, за липосукција, за едно друго, зошто? Затоа што е мрза и не сакат да вежбат. Викато е че чекам јас толку ќе се закачам Турција операција не чао пријатно. И после сите ќе запаѓа за не зелеле колку се има тоа малтретирано зова да постигне лежено 5 дена в кревет. Мислам во завој и цела. Многу така едноставно, денешно време не се научени на мачење, не се научени на мака, не медвидено шо е мака. И тоа е тоа, тие иде само колку да се сликани, 15 серии селфиња, 20-16, нели газо да го иде ака цела испрчена во муцките и тоа е тоа кај нив. Тука имаме епидемија од таква појава. Да, секаде. Ќе дојдиме и до тоа. Кажи ми само за исхранава исто. Рековме како би почнале со тренинзи. Так. Со исхранава. Исхраната, значи... Пак... Ете исто за функционалност, за леснотија, за енергија. Так, тоа секако. Шо ги набројав предходно. Тоа секако дека чаеш 5 пати во денот, секако чаеш. Значи мора да имаш доручек, кручек вечера и мора да имаш две ужини измеѓу. Мора да го навикнеш телото на таа навика да ја иде редовно. Па дури и 4 да се, само да не си испод 3. На некој функционира во ред, ама поентата е да го нараниш телото. Тоа ти е бензин. Значи мора за твоја, да речам, кола телово да и туриш бензин за таа да функционира. Ти и да си активен нормално, нели, со тренинзите. Ако не си активен, ако не преш ништо, ти ако му даваш бензин, бензинот ќе остане в кола, нема да е потрошен, ќе си се складират. Е сега, нема да е исхранава, не знам, тести си од бик во сос од лук, нешто, значи нема да е нешто прескапо, нешто недостапно. Туку ќе е нормално за некој македонски, за некоја македонска плата што секој може да си ја дозволи, заради тоа што не е поента тај сега да и речам зема и секој втор ден, секој прв ден моцарели јади или јади не знам какви сирења или кашкавали или не знам што, значи мора да е достапна. Сигурно тост нема да ти дам да јаеш, ама за чит мила ако сакаш. Добро, намирници, нешто вака нафрли? Намирници се по обичај. Важни за да функционираме како што треба. Дефинитивно најбитно ти е многу луѓе, мажи и жени, мислят дека леле агле хидрати, намалвам и не јадам, шекери не јадам, не знаеш и дека мозокот и телото ти функционират на шекер и на јагле хидрати. И затоа кога ќе ги видиш некој на оние кето исхрани кај што јаде само протеини, не јаде јагле хидрати, се умре нико без душа колку вакви ко. Затоа што јагле хидрат му фали, значи не можеш на нешто телото да му скратиш, заради тоа што тоа функционират од се. Значи мора да му даеш од се во доволната количина што бара твоето тело. Сега нормално зависи, ако сакаш пример да се здебелиш, ќе мора на јагле хидрати да накачиш. Ама пак и за да слабиш, потребни ти се, затоа што тие се тоа што се прајде енергија за ти после тоа да можеш да вежбаш, да функционираш, мозокот да ти функционира, ово ши е, значи природен шекер, мед, че едно друго, мора да ти функционира мозокот. От тоа ти функционира. Јас посебно знам на мене, кој ќе спремам за такмичење, последниот месец ми е само на протеини. Јас не функционирам, ја мене ми зборат луѓето, јас сум вака. Не ги, значи не ги слушам, не знам кај се наоѓам последниот месец.
заради тоа што сум му скратила нешто на телово и телово веќе ми дават реакција, ми викаат, аа, не можам шатдаун правам веќе, не можам поише да издржам. Значи само протеини, само... Значи, главните макронутриенти, то ти се, протеин, јагли хидрати, масти природни и калориите, нели што мора да се избројани. Најбитните се протеините, зборвиме за ако сакаш убо мускулче да клаиш. Зборвиме за да се тонираш, за се едно друго. Ако сакаш да ослабиш, пак ќе треба нормално да имаш јагли хидратите и мастите, ама во помала количина, ама да ги имаш, а не да ги скратиш комплетно. Значи, пример, природни масти можеш преку јаткасти плодови, преку авокадо, сега може да има некој не јадет авокадо, ама зато имат пак други опции кај што може да замениш авокадото со нешто друго. Значи, мора на телото од се по нешто да добиеш. И сега зато, пример, има во прашањата, што не јадиш, пример, од страна на месо, од месо на јагли хидрати, од... Речи го, од јаткасти, од зеленчук, од овоше, од такви работи. И што, брај си моја? А, добро, аз си рекол да не е случайно. Тие ни кажува дека че треба да привршуваме со разговоров, ама разговоров си тече, словано. Добро, добро, не знам, ја зато ме збуна, бе, ама без се ме фатија. Ми пари, не, заврши, заврши си ја мислот. Значи... Докај бев сега, ме збуна, ја значи ти кажував за... Бевме до ова. Да, до прашањето, значи што не јаде, како не јаде, заради тоа што има многу луѓе, што пример ми лекар ми рекле, јадам само пилешко и риба, не јадам ништо друго. Друг ми рекле, пример, пилешко не можам да поднесам и риба, јадам многу телешко, јадам едно друго. И јас мора сега точно да му пресметам колку грама од протеинов од пилешково, примера кој тој што јаид, колку од телешково, колку треба тоа, и значи ти се да му правам јас оброци уствари. Е прилично захтевно, ама резултати 100%. Значи разноврсно во секој случај? Да, да. Значи и секој месец отприлика им е различен, за тоа што нешто додавам, нешто одземам, во зависност од веќе колку кило ослабеле, колкав дефицит морам да направам на калориите, за да знам дали сакат веќе да ја задржи, дали дошле до тежината што сакат да ја задржите или не. Значи, се е многу важно што ќе покажит... Не ми е толку битно реално вагата, ама потребна е за да знам колку бројката, само за да знам отприлика колку калории шо и како. А иначе она висината со тежината врска нема, заради тоа што јас пример сум 1,69-70 висока и имам 70 кила. Пример, по некои стандарди шо и кажуват, јас треба 10 кила послаба да сум. Ама тоа е кај мене шо ја имам мускул. Не е кај мене и да сакам, јас треба душата да се истам за да дојдам до 60 кила. И тоа нема да е здраво значи, за мене. Значи тоа е пак до ова што ви кажам индивидуално. Ете така, значи е различно. Мене многу пати пример ми лекле, кој че сум била на 70 кила, сигурно имаше едно 62, 63 кила. И кој че им кажам 70, 70 нешто и па, шо зборвиш бе? И викам, дај се качувам на вага, леле, вистина си толку. Викам, море, салото и мускулот различно теже. Различно теже, така. Различно теже, значи мускул може да е толку, ова сало може да е толку, ама мускул ќе е олку, колку една тупаница. Значи, различно е. И тие лелиш не изгледа за тоа, не знам, викам, веш помја за тоа, за да не изгледам така. Сигурно овака, ако ќе те видам, извини само, да сакам да начниме нешто е добро, че превршуваме, ама не спомнавме, мислам дека е важно овака за поента на разговоров, па во, се разбира во наредна прилика, може да навлеземе од некои теми овде што ги начнавме и малце подлабоко, подетално. Кажавме за убавиве страни од ово денеска што е тренд со физичка убавина и со дотерување на линија на тело. Ама преска ти спомна дека може и зависност да се развија. Да. Мислам ти, тоа беше она, од позиција на преиспитување, некој што си викаме дали сме зависни од нешто, ама познавајќи го човекот, тој е склон да развие зависност од се, мислам, така? Дефинитивно. Гледаме суеверие, но обично суеверие, ти можеш да видиш нешто ирационално да правиш, ама едноставно, ако не го направиш, не можеш да функционираш. Да. Да предупредиме и да дајме едно гледиште за тоа како може да стани обсесија, како може човеко да го... Пошто сигурно е дека може. Да. Сигурно е дека може луѓе и во тоа да се изгуба малца. Так. Шо заради погрешни лекции од недобро едуцирани и нестручни учители. Квази тренери. Така, шо заради
не знам, икс причини, значи постои можност човек да се изгуби во сето ова, постои можност и заради, често и заради кризата на идентитетот, да земи да се идентификува со телото, да таа мера да изгуби свест дека сето тоа е минливо еден ден, дека ти нема да можеш цел живот да изгледаш идеално. Так. Што многу луѓе мислам дека заборава. Так. Пошто ако постигнам јас некоја совршена фигура и ако се идентификувам со неја, таа фигура после едно време ќе почне да се губи и имаме проблем. Ќе почне да се губи ако се откажиш? Не, во ред, мислам со самиот живот, ние мораме така, така и со така. Староста и со сето тоа, мораме ние да бидиме спремни дека еден ден нема да бидиме во најдобра форма физичка, така, поготово. Така, тоа секако дека нема да бидиме во најдобра форма, ама тоа... И... Не го отрга фактот дека ти можеш да вежбаш и на 60, можеш да вежбаш и на 70, значи имат билдери што се 80 години и се посрча од денешниве деца. Да, да, ама и во смисла, значи не морам да имам исполнет, не е необходно да имам исполнет живот ако сум девојче и да изгледам, не знам, како некоја презгодна манекенка, се не ми текнува конкретно име, разбираш, што сакам да кажам, ако не изгледам вака денеска со... со социјални мрежи, со начина на кој што луѓето себе си се промовира, најчесто женскиот пол се промовира преку нивната фигура, телесна. Значи не морам да изгледам како незе, се ми диктира изглед некој таму, некоја згодна женска, значи не морам да изгледам како незе, можам да тренирам, так. Можам да живем здраво, ма не морам да видам како незе за да биде секој што треба. Така, ама работата е што многу... Како што рече, социјалните мрежи мора да сватат дека многу се ретки луѓето што стварно не фотошопират и што си редат слика од тоа што се. Пример, има толку модели, значи што фотошоп дури до степен веќе изгледат како анимиран цртан излезена во суратото, што направила блър, се направила толка очи, толка ги направила, значи тоа веќе не е реално. И луѓе во гледа дека тие добиве многу лайкови, а денешнава младина се некако обседнати со тие лайкови да ги добијат и ќе речи да бе види колку лайкови добиват едно друго и таа ќе почне да го прави тоа. Значи фотошоп да користи ти се едно друго. Јас пример кај мене е доброто што јас цело време вежбам, јас 24/7 си се осеќам и изгледам убо. Значи јас немам никаква потреба нити фотошоп нити шо. Дали јас на сликите, дали ќе излезам овде, значи сите знае дека и чека Ангела, душата си има ти стано за тој задник да го имате, е него вистина на незе или пример рамењата, леле колка и се рамењата, стварно и се како, значи така изгледат како шо е. Мене никогаш во живот не се десело некој да ми рече да бе знаеш што не изгледаш толку баш колку на сликите, но никогаш. А ја пример немам никаков проблем да појдам рече, абе знаеш што, ич не изгледаш кога на сликине. Значи немам проблем, зашто јас сум искрен човек, таква сум едноставно, ако имам некаков проблем, повеќе ти го кажам в лице, него зад грб да ти седам. Да ти, мислам, да ти чутам или нешто. Чи ти кажам вака и вака, некако ко, да не ми изгледаш, а во прилеп има многу. Значи што се фотошопира до безвест, значи до безвест, а после кога ќе заврши тоа, ќе покажам, ама... Не е нормално. Значи тоа треба човекот е прилеп, ки знае колкав комплекс да имаш за ти да си го правиш тоа. Значи да се извитопериш, во смисла се познават позади, значи до ова вака сплескано плочки ве изместени, значи до тој степен, до тој степен. Значи јас немам проблем никаков ти пример, не знам, имала акна или имал нешто да го трниш, пример ти се видело брчка во ред, не е проблем, ама ти цела фаца да изобличиш и цело тело, а те знам во живот дека не изгледаш вака, ти треба да си, не знам како ги исполнат ви тоа ствари. То комплекс, то треба да имаш комплекс за тоа да го правиш. То за мене мислам дека се страшно искомплексирани за до тој степен ти телото да си го смениш. Мене не ми е воопшто прифатливо и не ми е сватливо. Ич. Значи опасности на патов? Многу. Многу? Многу. Опасности на патот, ја гледаш че се затрескаш во неја, леле видија каква ќе ја сретниш во живо и ќе речиш чекај, кај е, кај ојде женска ова. Значи има многу за жал, ама то од друга страна предпоставувам дека се мрзи за вежбање и тоа го гледат како лесен начин да изгледа така како што си се замислени во главата, што реков комплекс. Значи таа си има една перцепција дека може да и во гледало се гледат и си викат леле шуба сум колку сум слаба, ме разбираш,
и уствари таа на сликите, струкот до внатре вака испикано, то позади цело измачкано, па направила очите светло плави, уствари и се плави, ама ги направила плави, не знам, небесна боја некоја плава, чекај бе се сроку го будалиш. Значи, јас не ги разбирам, пак ќе речам, тоа си е нивни комплекс, ама пак со нешто ситно окей, ама она е претеризм, она е ненормално нешто. Што значи, природно си е природно? Природно си е природно во секој случај. Заговараме природно? Природно си е природно и да вежбате зашто се караме. Така? Дефинитивно. И природно во секоја смисла. Да. Природно и во смисла на однесување и на карактер и на стил на живот и на изглед. Да, кај нас е многу стегнати за жал. И пример, јас многу пати шетам пример со шорцо и со блуза од мажуми. И то ни шаршија и сите ангело како шеташ така. Викам ти не разбираш мене, гасне ме боли за другите, мене ми убавак. Ти... Јас сум вака како што сум. Женска, лене со кошаркарски шорцо. Баш... Дали знаеш колку пати ми се случило, одам да пазарам, значи пример се спремам за свадба, одам да купам нешто, и сега шетам како партал, буквално, значи со шорцо широки, со мајца широка, и ко ќе влезам да си одберам нешто, и пример, еве фустанов, дај да опробам, се спремам за на свадба. И ако случајно, нели, ќе ја викнам, молим тела да ме запетлаш едно друго, кој ќе се слечам и таа, и вака изгледаш и така шеташ во широко. И викам, не знам, викам, мене убо ми е вака. Ја да изгледав ко тебе гола ќе шетам. А мор се струи, викам, мене ми е комотно вака. Леле, вака, те, во тесно ти да се облежиш во едно друго, мор се струи, мене вака ми убо и викам. Значи, мене ми е комотно ова. Значи тоа што сакаме значи, да кажеме, јас сум природна. Е, а јас сум природна, ја немам никаков проблем и комплекс со што ќе речат другите за мене. Јас немам буквално никаков. Не, направи убај му амети. Да. Мислам дека многу луѓе ќе му биде предизвик сега да она да те запозна. Ајде да видиме сеше. Ајде дојдете кај мене да видите. Јас те се потрајме му. Кај некој би било, е баш ќе појдам да видам. А, така. Бујром те да дојдете во елитеретана кај нас. Тоа е, значи, следна прилика, Иле го спомнавме често пати да. Сопруго, му предложивме ова да ја правиме како она, да бити дел од назад, да. Само да стоема да не зборува, да. Ама тоа наредната ќе го направиме. Ако нешто не те прашав, нешто сакаш да ни кажеш, вака, за крај да привршуваме. Па за крај, прво фала што издржавте, да не слушате, ако не слушавте до крај. Ако не слушавте до крај, искоментирајте, што да искоментирате или нешто смајли да остае некакво. Оставите джаолче во коментар за да знаеме дека до крај гледавте. Може. И многу важно, мора да вежбате, мора да се грижите за вас, немој да се играте мајтапи со здравието, истражите кај кого одите, кој ви е персонален тренер, групен тренер, каков и да е, гледајте да е едуциран, за да имате најдобри можни резултати. Не се играјте мајтапи со здравието. Така. Фала ти. Фала и вашо ме викнавте, јас си поминав топ и се гледаме на еден. И прости некош ако ме видиш кај што си играм мајтап со здравјето. Ќе се хараме така. Ајде. Одма ќе дојдам 20 брпис да направиш. Може. Фала.